следната петта генерација, што се сметаат за едни од најсовремените во светот. На војниот аеродром Петровец, на оваа тема е Дејан Трајковски. Дејан, имаше ретка прилика одблизу да видиш еден ваков авион, па, ајде повели, кажи ни ги твоите импресии. Так, станува збор за една високомодерна технологија, авионот F-35 е едномоторен едносет и е повеќе наменски борбен авион. Според спецификациите, има можност за електронско војување и разузнавање, како и за надзор и извидување. Повеќе наменскиот борбен авион од петата генерација, како што веќе кажа Борче, е фокусиран на воспоставување воздушна супериорност и е за реализација на мисии на вода, и на земја. Поради намалената воочливост се смета во категоријата на така наречени стелт авиони. Токму ова машинерија, чии спецификации ги кажав сега, за прв пат слетува на македонска почва, тука на воениот аеродром во Петровец. Е дел од гардата на Вермонт, на националната гарда на Вермонт. Пред да слетаа тука во Петровец, извршија прелет на аеродромот, а според информациите кои што ги имаме, некаде околу 17 часот попладне ќе прелетаат и над главниот град, па граѓаните ќе имаат можност да уживаат во спектаклот кој ќе го приградат овие модерни авиони. Министерката за одбрана Славјака Петровска, која што беше присутна тука, кажа дека денешниот настан е уште еден показател на врстото сојузниство со Алијансата, па предлагам тука повеќе да слушнеме од неја. Слетувањето на авионите F-35 на македонска територија е непобеден доказ дека Република Северна Македонија е дел од нешто што е поголемо од сите нас, е дел дека за нашата безбедност и безбедноста на регионот стојат сите сојузници со сите своји капацитети. Република Северна Македонија е дел од мисијата на НАТО за патролирање на воздушниот простор повеќе од една година. Овој елемент на интеграција во НАТО, на националниот воздушен простор, за нас е една од најважните активности на војската во мирновременски услови. Оно што е важно и ќе го потенцирам е дека аеродромите во Република Северна Македонија можат да обезбедат поддршка за авионот од типот F-35 за извршување на различни мисии и за безбедноста на воздушниот простор на НАТО. Следниот јули ќе прославиме 30 години партнерство меѓу Северна Македонија и Вермонт во рамките на програмата за државно партнерство. Во име на генерал Майор Найт, командант на Националната гарда на Вермонт и бригаден генерал Ламбергт, командант на воздухопловната компонента, и честитам на сите наши партнери тука во Северна Македонија за овие историски пресвртници. Годишнините не потсетуваат на важноста на нашите долготрајни меѓусебни односи, како преку програмата за државно партнерство, така и од неодамна за Северна Македонија преку НАТО. Додека Европа се бори со својата најзначајна безбедносна закана од Втората светска војна, ние гледаме на овие долготрајни односи како на еден од темелите што ја гарантираат нашата колективна безбедност. Так, само уште еден краток бекграунд. Развивањето на овој авион пред се е финансиран од Соединетите Американски држави и Велика Британија, но и останатите земји членки на Алијансата, кои што сакаат да имаат оваа машина во својот арсенал. Студио.